Владата на Република Македонија продолжува со проектот за изградба на социјални станови за ранливите категории на граѓани. Во општина Кочани во моментов се гради вториот стамбен блок со 43 стана, наменети за социјално ранливите категории граѓани. Втората ламела, која што се гради согласно програмата на владата за изградба на станови за лица во социјален ризик, е веќе во напредна фаза, како што можете да видат и вашите камери. Веќе привршуваме со конструкцијата, така наречено карабина. Веќе шестото ниво утре завршно ќе се бетонира, така да паралелно со тоа веќе се водат и другите градежно-инсталатерски работи, а работите се одвиваат дури и побрзо од предвидената динамика која е со договорот, така да очекуваме, доколку се биде како што треба, да се заврши пред рокот, кој што рок за градење согласно договорот е до август 2017, но нашите очекувања се да до крајот на 2016, почетокот на 2017 биде готова и спремна за вселување. Овој објект, како ламела 2, првата ламела имаше 29 станови, има и сѐ уште таму има закупци кои што веќе им стечува петгодишниот договор. Во оваа која што е во градба, согласно проектот, има 43 станови со површина помеѓу 35 и 45 метри квадратни, кои ќе се доделуваат по пат на оглас и електронски избор на лица во социјален ризик. Покрај овие 43 стани, на приземје е предвидено и канцелариски простор за потребите на акционерското друштво Подружница Кочани. Трифунов информираше дека се подготвени проектните документации за изградба на две социјални стамбени згради во Пехчево и Виница, за кои наскоро ќе следува распишување на тендерска постапка за избор на поволен изведувач. За 2016 година во план е да започне постапка за изградба на два објекта. Еден е во Виница, каде што согласно проектната документација предвидена изградба на 39 стамбени единици, а другиот објект е во Пехчево, каде што се предвидени 34 стамбени единици. За истите веќе има изготвена проектна документација и во текот на оваа 2016 година очекуваме да започнат и завршат постапките за јавна набавка за избор на изведувач и нашите очекувања се до крајот на 2016, евентуално 2017, да почне и со изградба на тие два објекти. До сега во општините Берово, Македонска Каменица и во Кочани се изградени три социјални стамбени згради со над стотина станови.